Туризмот и угостителството како клучни дејности кои приденесуваат кон бруто домашниот производ се едни од најпогодените области каде се бара работник повеќе. Според Светската туристичка организација, во моментов во Македонија во овој сектор се вработени 43.000 лица. Овие работници за период од јануари до април годинава обслужиле над 200.000 домашни и странски туристи. Од Агенцијата за промоција на туризмот потенцираат дека за да ги задржиме работниците и да создадеме нова работна сила, потребно е да се свати дека добриот, квалитетен работник вреди повеќе од премиерот и председателот на државата. Добриот мастер шеф, добриот менеджер на хотел, добриот директор во туристичката индустрија вреди неколку пати повеќе во плата отколку премиерот, председателот на државата. Бидејќи продуцира нови кадри, поатрактивна станува струката и ние ќе требаме се повеќе да работиме на догмата која што ни за изминатите години доволно е девалвиравме оваа струка. Според мене најважно е вложување во човечките ресурси, државна стратегија донесена со сите комори и бизнис секторот за третирање на човечките ресурси во сите области во македонската економија во наредните 5 до 10 години, а веднаш соработката треба да биде подигната на уште повисоко ниво, бидејќи не требаме да чекаме и останатите земји како Германија да се повеќе и повеќе се борат за работната сила. Влијанието пак на туризмот и угостителството е огромно врз домашната економија. Според податоците, ако 2011 година туризмот бил 0,4% во БДП, 2018 година стигнало до 2,4%, а додека 3,6% во БДП во 2022 година. Од занаетчиската комора потенцираат дека олеснувањата кои ги направи Германија во потрага по работник со поповолни услови за земите од Западен Балкан може да ги изгубиме и тие работници кои ги имаме во моментот. Проблемот нема да се реши за само неколку години, ќе треба време да се среди, да децата сватат дека треба да се запишат во стручно образование, да изберат занает за да имаат понатаму екзистенција за себе и своето семејство. Одлуките во Германија, за жал, ќе допринесат за уште полоша слика во Македонија, зборувам за нашава земја, затоа што олеснителните околности за излезот од границите од нашава земја и понатаму пат кон Европската Унија, ќе доведе до уште поголем дефицит во нашите регистри, особено во занетите за кои што има огромна побарувачка, за кои веќе навистина немаме мајстори, каде и да побараме, нема мајстор. Така е и во пекарскиот сектор. Во градежништвото веќе во секој сектор има недостиг на работна сила, а бришењето на занаетчиските дуќани е секојдневно и тоа најголем дел од причините се заминување во странство. Дека во земјава е влошена состојбата со немањето на работна сила, говорат и од занаетчиската комора, каде велат дека од вкупно 2600 активни занаетчи на територија на град Скопје за само 6 месеци згаснале 60 бизнеси.